Во учебната 2021-2022 година, идните средношколци ќе можат да изберат две нови струки во кочанските средни училишта, да се образуваат во дуални паралелки со зголемен обем на практична обука и да добиваат стипендии. Со новиот конкурс што го објави Министерството за образование и наука, оваа година се отворени 97 дуални паралелки. Пет се во двете кочански средни училишта, каде е планирана практична обука за 125 ученика, кој што ќе се реализира во 12 локални компании што пројавиле интерес за соработка и изразиле подготвеност да примаат ученици на обука директно на работно место. Две нови струки, трговска и хемиско-технолошка, се отвараат во Средното општинско училиште Љупчо Сантов, каде се планирани две дуални паралелки, бизнис администратор во економско-правната и трговската струка и една паралелка хемиски лаборантски техничар во хемиско-технолошката струка. Во Средното општинско училиште Гошо Викентиев во машинската струка се отвора нова паралелка која ќе биде дуална, техничар за производно машинство, а во електротехничката струка ќе бидат постојаните паралелки електротехничар за електротехника и телекомуникации и електротехничар енергетичар. Ваквата уписна политика е креирана како резултат на интензивна соработка помеѓу Министерството за образование и наука, локалната самоуправа и бизнис заедницата и согледувањето на потребата за отворање нови образовни профили и паралелки во училиштата.